ГЕРБ на бугарскиот премиер Бојко Борисов го задржува водството пред Бугарската социјалистичка партија со предност од 2,7%, покажа најновата анкета на истражувачкиот центар Тренд пред парламентарните избори во Бугарија на почетокот од април. Гласот за ГЕРБ би го дале 27,6% од испитаниците, додека за опозициската БСП се 24,9% од анкетираните. Она што е највпечатливо е големата поддршка за партијата на шоуменот и бугарски радикал Слави Трифунов. Има таков народ, има поддршка од 11,8%. 71-годишен пензионер од Пакрац сутринава активирал рачна бомба на тројца вработени во хрватскиот ХЕП, кои поради 70 неплатени сметки дошле да му ја исклучат струјата. Тројцата работници се повредени, а едниот е во животна опасност, потврдуваат локалните медиуми. По инцидентот, пензионерот се заклучил во својата куќа, но полицијата за кратко успеала да го извади и приведе. Со измени во Законот за игри на среќа, Црна Гора го забрани онлајн коцкањето, како и облажувањето. На операторите им е даден налог за забрана на достап до IP адресите на нерегистрираните и лиценцирани компании во државата. Со измените се забрануваат и кладби за парламентарните и локалните избори во Црна Гора и Европската Унија.